Јас мислам дека на некаков начин Гоце Делчев е и на Бугарија и на Македонија, но секако тоа се прашања кои што би требало на некаков објективен, без така националистички каузи да се решава, да се дискутира, да се дебатира меѓу историчарите. За жал, многу често историчарите се именно ангажирани со некои националистички каузи, кои што секако не дозволуваат еден објективен пристап спрема вакви историски прашања, како што, да речеме, идентитетите во Македонија пред еден век и така натаму. Но, да, на некаков начин, мислам, тоа се прашања кои што немат конечен одговор. Тие секогаш ќе бидат предмет на некаква дебата која што треба да се води спокојно, без навреди и на некаков, нели, во рамките на еден диалог без националистички цели. За жал, она што го гледаме денес е токму спротивното. Барем од бугарска гледна точка си гледаме една многу јасна националистичка ангажираност на историчарите.